На Шар планина и викендов беше живо и раздвижено. Причина за тоа беше планинарскиот марш, што го организираа планинарските клубови од Тетово, а на кој учествуваа и членови на Планинарското спортско друштво Осогово од Кочани. Главна цел на маршот беше Титов врв, кој со своите 2747 метри е највисок врв на Шара и втор во државата. Маршот започна во раните утренски часови во текот на вчерашниот ден при доста студено и магливо време. Тоа секако не беше причина повеќе од стотина планинари да ја остварат својата цел да се искачат на Титов врв и во своите планинарски книжки да вбројат уште еден врв од категоријата тешки врвови за освојување. Вкупната должина на патеката изнесува околу 25 километри, а кочанските планинари ја поминаа за приближно 8 часа. Овој марш има долга традиција, па затоа на него редовно доаѓаат планинари од повеќе градови од Република Македонија, како и гости од други држави, пред се од Словенија и од Србија. Според изјавата на Сашко Стефановски од Планинарското спортско друштво Осогово, учеството на овој планинарски марш планинарите од Кочани го искористиле за уште една можност да направат промоција на својот град и да запишат уште една успешна акција во својата богата спортска историја.